Најава за денешните вести. Попушта потпорен зид на улицата Аргир Маринчев. Експертите од Бернската Рамсарската конвенција и ЮНЕСКО во посета на Национален парк Галичица. Наместо културно катче, запуштена алејата на писателите во поетска струга. Убавините на Охрид и Македонија представени во репортажа на хрватскиот портал Индекс. Инвентаризација на пештерите во Национален парк Галичица во околината на Трпејца. Со најавените и останатите содржини на дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес по свежото утро времето во текот на денот сончево ветровито на потопло со дневни температури во благ пораст до максимални 16 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон сабота умерено облачно и потопло. Утре локално во северна, западна и централна Европа, како и над Алпите, умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, на релативно потопло со пораст на температурите. Во најголем дел над Пиринејскиот, Апенинскиот и Балканскиот полуостров и во источна Европа стабилно време, но со зголемена облачност. На Балканскиот полуостров во сабота умерено облачно време. Ке има сончеви периоди, ке биде ветровито и свежо со дневни температури во пораст, но и понатаму под повеќе годишниот просек за овој период од годината. На крајниот север, локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури на полуостровот од 16 до 21 степен Целзиусов. Во Македонија во сабота времето умерено облачно со сончеви периоди, ветровито и потопло со пораст на температурите и југоисточен и југозападен ветар. Попладне северозападен, минималните од 1 до 9, максималните од 14 до 22 степени Целзиусов. Во Охрид во сабота умерено облачно време со сончеви периоди, ветровито и потопло со слаб ветер. Минималната температура 6, а максималната 17 степени. Во недела предпладне претежно сончево време. Ке има локална облачност, а попладне ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Минималната температура 7, дневната 19 степени. Во понеделник и вторник умерено облачно и нестабилно време со слаби врнежи од дожд. Минималната температура 9, односно 10, дневната 18, односно 16 степени Целзиусови. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој. Веќе 50 години со вас. Единствени во регионот работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, односно суво чистење, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини и органи, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет веќе 50 години. Хемиско чистење Хембој. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono.
Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Bekament, ве нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен, Бауцентар, на улица Железничка. Ресторан Далга. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и навреме пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печиво од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Попушта подпорен зид на улицата Аргир Маринчев. Реагира граѓанин во рубриката Ти си твојот град на ТВМ телевизија. Не е безбедно заминување на тој потек по тесната уличка, вели граѓанинот и додава дека се создава и грда слика која секој ден ја гледаат голем број туристи кои шетаат во разглед на Стар град. Во рубриката Ти си твојот град, жител на Месокастро се жали на оштетен подпорен зид на улицата Аргир Маринчев. Минатата седмица попушти подпорниот зид и земјата се таложи на скаличињата кои водат кон централниот дел на чашијата. Секој момент очекуваме дрвената врата да падне и целосно да го попречи движењето, пишува граѓанинот. Состојбата може да се види од фотографиите кои ни ги испрати нашиот сограѓанин. Каде се надлежните и мислат ли да го санкционираат ова? Пред некоја година куќата што беше тука се сруши, не знаеме кои се собствениците, но тоа не значи дека општината треба да остави вакво ругло во центарот на Охрид, додава жителот на Месокастро. Не е безбедно за минување на тој потек по тесната уличка, вели граѓанинот и додава дека се создава и грда слика која секој ден ја гледаат голем број туристи кои шетаат низ Стар град. Наместо културно катче, кој ги овековечува имињата на великаните, алејата на писателите во поетска струга е комплетно запуштена. Обезглавени бисти, демолирани постаменти, неискосена трева и скршени клупи. Од општина Струга велат, ке се превземат мерки за заштита на споменобележјата. Искршени клупи, обрасната трева и грмушки, опустошени споменобележја, ишкртани со графити, девастирани постаменти и обезглавени бисти. Ваква е денес сликата во светската престолнина на поезијата Струга. Наместо културно катче, алејата на писателите е комплетно запуштено место. Нема ниту обележје дека токму овде се овековечува споменот и името на познатите културни дејци, писатели и поети. Поизразено е во последните години, кога имаме зачестено сквернавење на спомениците и уништување на бистите од личностите кои се значајни за македонската историја, култура и литература. Иста е сликата и во паркот на поезијата. Често се вандализираат и плочките на светските поети, добитници на златниот венец на манифестацијата Струшки вечери на поезијата. Постојано имаме уништување и на плочите од добитниците на венците од Струшките вечери на поезијата. Ниту локалната самоуправа, ниту централната власт
не води никаква грижа за спомен обележјата. Последната кражба се случи пред неколку денови, кога непознати сторители ја украдија бронзената биста на поетот Славко Јаневски. Во алејата на писателите во Поетска струга останаа целосни само 2 бисти. Останатите се комплетно уништени или украдени. Од општина Струга го осудија настанот и најавија дека ќе се преземат мерки за надминување на проблемите. Миса, ланецот на супермаркети, реагира на објавата во медиумите дека на компанијата и била изречена казна поради непочитување на одлуката на владата за замрзнување на цените на овошјето и зеленчукот. Миса, ланецот на супермаркети, реагира на објавата во медиумите дека на компанијата и била изречена казна поради непочитување на одлуката на владата за замрзнување на цените на овошјето и зеленчукот. Не е точно дека Миса маркети не го почитуваат ограничувањето на цените на одредени производи опфатени со владините мерки. Децидни се од компанијата. Посочуваат дека во еден од нивните маркети бил извршен инспекциски надзор од пазарен инспекторат при што им била изречена глоба, но не затоа што продавале по повисоки цени од утврдените, туку затоа што во моментот немале понуда на зелени пиперки и граф на рафтовите, производи опфатени со владината мерка. Обезбедувањето на производите не зависи само од нас како малопродажба, велат во реакцијата. За конкретните производи за кои ни е изречена глоба доставивме доказ дека маркетот извршил побарување од добавувачите, но од добавувачите бевме известени дека не се во можност да не ги достават затоа што таа роба не може да ја набават од увозниците во бараните количини, објаснуваат од Миса. Потенцираат дека Миса во континуитет работи посветено и напорно да ги испочитува владините одлуки и своите потрошувачи, трудејќи се да ги набави сите производи во потребните количини, но тоа е условено од достапноста на истите на пазарот и од добавувачите. Додаваат дека сите производи кои што ги имаат на залиха во магазин, истите секогаш се наоѓаат и во продажба. Грижата за потребите на нашите потрошувачи ни е врвен приоритет во работењето и негуваме близок однос со заедницата. Сакаме да напоменеме дека за време на великденските и рамазанските празнувања Миса вложи максимални напори да ги обезбеди сите производи по утврдените цени, додаваат од компанијата. Со паушално пренесени изјави без прецизни и проверени информации се нанесува штета на нашиот бренд, кој е препознаен од граѓаните во Охридско-Струшкиот регион по своите фер трговски практики. Убавините на Охрид и Македонија представени во репортажа на хрватскиот портал index.hr. Северна Македонија ја красат бескрајни зелени пејзажи, сини езера и прекрасни планини. Идеална е како дестинација за активен и авантуристички туризам, но и за релаксирање и хедонистички одмор. Патувањето низ земјата е уникатно искуство кое ви овозможува да зароните во културата и наследството на регионот. Градот Охрид е под двојна заштита на УНЕСКО, како културно и како природно наследство. Постојат 365 цркви од 17 и 19 век, што го прави Охрид познат и како Ерусалим на Балканот. Покрај тоа познат е и како град на светлата, кој е буквален превод на неговото старо име Лихнидос, пишува Хрватски индекс. Една од најважните историски знаменитости во Охрид е Самуиловата тврдина, која се наоѓа над стариот дел на градот. Во Охрид вреди да се посетат и разните манастири, цркви и заливот на Коските, кој е атрактивен музејски комплекс со повеќе содржини. Привршуваат активностите од овогодинешниот циклус Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Преку 50 млади од клубот на млади на Црвен крст Охрид изработуваат проектни активности насочени кон помош на ранливите категории во нашата заедница. Една од ПХВ групите на вредни и хумани младинци, која работи со деца со попреченост, организира настан, парада под мотото Перфектно различни. Парадата ќе се реализира во недела, 30 април, со тргнување во 12 часот од плоштадот Крушевска република Чинар. На парадата можат да учествуваат сите заинтересирани наши сограѓани, кои заедно со лицата со попреченост ќе парадираат низ Охридската чаршија и на Охридскиот плоштад Свети Климент Охридски. Ќе поминат преку специјално поставениот црвен тепих за оваа прилика, а потоа ќе продолжат со дружење и забава со лицата со хендикеп. Ве очекуваме во недела, сите заедно да упатиме силна порака и да покажеме дека различностите зближуваат.
Експертите од Бернската и Рамсарска конвенција и ЮНЕСКО во посета на Национален парк Галичица. Представниците на Бернската и Рамсарската конвенција, како и експерти од комисиите на УНЕСКО кои се во мониторинг мисија во Охридскиот регион, беа во посета на Национален парк Галичица. На средбата беше представена работната верзија на посебниот план за управување со локалитетот Свети Наум, планот за управување со Национален парк Галичица за 2021-2030 година и легалните градби во строго заштитените зони во паркот. Од страна на представниците беше истакнато дека согласно позитивните законски прописи, многу важно е активностите предвидени во планските документи да бидат соодветно и ефективно применети во пракса, информира од Националната установа Национален парк Галичица. Представниците на мисиите, заедно со представници на локалните институции и невладини организации, ја продолжуваат мисијата со увид на терен. Инвентаризација на пештерите во Националниот парк Галичица, во околината на Трпејца. Станува збор за активности во рамките на проектот заштита на пештерските екосистеми и загрозените растителни и животински видови во Националниот парк Галичица од негативните ефекти на климатските промени. Експертски тим од истражувачкото друштво Урсус Пелеос од Скопје спроведува спелеолошки и биоспелеолошки испитувања во пештерите на Галичица. Ова се серија активности во рамки на проектот заштита на пештерските екосистеми и загрозените растителни и животински видови во Националниот парк Галичица од негативните ефекти на климатските промени, поддржан од Преспа Охрид Nature Trust или ПОНТ, кој се спроведува со инвентаризација на пештерите во заштитеното подрачје Национален парк Галичица. Целта на истражувањата е конзервација и заштита на пештерските екосистеми од негативните ефекти на климатските промени. Проектот заштита на пештерските екосистеми и загрозените растителни и животински видови во Националниот парк Галичица од негативните ефекти на климатските промени го спроведуваат Црвениот крст на Република Северна Македонија, Општинската организација од Охрид и истражувачкото друштво Урсус Пелеос од Скопје, а во соработка со Националниот парк Галичица. Представници од Државниот инспекторат за животна средина на состанок со градоначалникот Пецаков. Денеска представници на Државниот инспекторат за животна средина одржаа работен состанок со градоначалникот на општина Охрид Кирил Пецаков. Теми за разговор беа инспекцискиот надзор во животната средина во индустријски објекти, управување со отпад, отпадни води, заштита на природата, спроведување на законските одредби од регулативата за животна средина и новиот закон за инспекциски надзор во животната средина, соработка и координација на инспекциските надзори, информираат од Државниот инспекторат за животна средина. Од инспекторатот на состанокот присуствуваа директорот магистар Сретен Стојковски, државниот инспектор за животна средина канцеларија Охрид Игор Трајковски, главниот инспектор за природа Пео Кировски и генералниот инспектор за животна средина. Јавното предпријатие Охридски комуналец ги известува граѓаните на општина Охрид дека утре, 29 април, ќе организира акција за подигнување отпад од уредување на дворни површини и градини од урбана заедница Гоце Делчев, населба Бараки. Се молат граѓаните кои живеат во споменатите делови од градот, доколку имаат ваков отпад, уредно да го депонираат најдоцна до утре до 7 часот, а претходно локацијата да ја пријават на дежурниот телефон 075 495 428, кој функционира секој ден во неделата во периодот од 7 до 21 часот. Зелениот отпад треба да е уредно оставен до контејнерите или на местата предвидени за подигнување комунален отпад, потенцираат од предпријатието. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Ситуацијата во Судан може да се влоши во секој момент и американците треба да ја напуштат земјата во следните 24 до 48 часа, изјави портпаролката на Белата куќа Карин Жан-Пиер. Според Жан-Пиер, Вашингтон е длабоко загрижен поради зачестените прекршувања на примирието, американскиот Стейт Департмент распоредил дополнителен конзуларен персонал. Таа додава дека САД ги ангажирале американското разузнавање, надзор и извиднички средства за поддршка на
воздушните и копнените рути за евакуација што ги користат американците. Вашингтон ги разместува и поморските сили во регионот, позиционирајќи ги да обезбедат каква било неопходна подршка по должината на суданскиот брег, иако американските власти уверуваат дека се во блиска комуникација со американските граѓани и активно го олеснуваат нивното заминување од Судан. Луѓето со кои разговарале од CNN, на чии роднини се меѓу десетиците американци кои сакаат да го напуштат Судан, тврдат дека Стейт Департментот не обезбедил речиси никаква помош. Нов опасен тренд се шири меѓу децата. Се снимаат како се напаѓаат на училиште. 13-годишно девојче било нападнато од страна на нејзини врсници, додека се враќало од училиште. Ја влечеле по земја и ја удирале по глава, додека други гледале. Нападот е снимен и подоцна објавен на социјалните мрежи. Sky News пишува дека околу жртвата се собрале 20 на деца и ја исмејувале. Експертите предупредуваат дека ова е растечки тренд во британските училишта и дека ваквите инциденти се загрижувачки. Можно е мотивите за нападите да се самите видеа, момент на озлогласеност на социјалните мрежи, создавање содржина за споделување и смеење во приватните групи на Snapchat. Неколку деца го снимиле нападот, а се чини дека многумина знаеле за заседата. Најмалку едно дете кое се снимило се приклучило на нападот во одреден момент, удирајќи жртвата додека била на земја, дури и жртвата подоцна дознала преку социјалните мрежи дека нападот бил планиран. Ова храбро 13-годишно девојче реши да проговори за своето искуство. Ваквото насилно однесување на децата подоцна се шири и кај нас во регионот, како младите ќе го видат на социјалните мрежи. Руското министерство за одбрана објави видео на кое се гледа операцијата на рускиот оклопен воз Байкал, познати како оклопната тврдина. Возот е опремен со различно оружје, како беспилотни летала, противоздушни ракетни системи и мобилни возила сместени во товарни вагони. На видеото се прикажани различни работи кои Байкал ги извршува со поместување на железничките пруги. Противоздушниот ракетен систем се наоѓа на отворен вагон, нивната функција е да следат што се случува во воздухот. Оператор на противоздушни пиштоли вели дека имале тешко време во возот, вклучително исправување со непријателски артилериски оган. Екипи од возот се вклучени во деминирање на железнички пруги. На видеото може да се види како запре целиот сет на Байкалскиот воз. Екипите за деминирање бараат и наоѓаат експлозив во близина на железницата. Одлучено е да се изврши контролирана експлозија наместо да се ризикува деактивирање, а на видеото се гледа како тие го прават токму тоа. Папата Франциско денес е во 3-дневна посета на Унгарија. Не е прв пат папата Францис да е во Унгарија. Предходно ја отслужил завршната миса на Меѓународниот евхаристиски конгрес во 2021. Овој пат папата е во посета на Унгарија на покана на граѓански и црковни власти. Портпаролот на унгарскиот парламент за украинското малцинство изјави дека папата Франциск е символ на верата и единство за народот на Унгарија и дека со своите апели им помага на украинците кои страдаат од руската инвазија, пренесе Ватикан Ньюс. За време на посетата на Унгарија, папата ќе отслужи миса, ќе им се обрати на властите, верниците и младите, а ќе се сретне и со бегалците и сиромашните, како и со децата со посебни потреби. Апостолскиот нунци во Унгарија, надбискупот Мајкл Валас Банах, изјави дека унгарците ја сакаат бодростта и искреноста на папата Франциск. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следите. Имајте пријатен ден.